Продолжуваат успесите на боксерскиот клуб Универзалци од Карпош. Со доаѓањето на летото се заокружува еден плоден период на клубот, а веќе од септември тренерот Цувалевски најавува нова офанзива на неговиот тим. Боксерскиот клуб Универзалци е силен клуб. Клубот има капацитет за учество на екипно првенство, на државно првенство и на меѓународни турнири. Меѓународниот турнир Боксинг Дей Лесковац 2015 година, боксерскиот клуб Универзалци освоивме два медала, еден златен и еден сребрен. Златен Костадин Пешевски и сребрен Љубен Селев. Овој турнир е еден од посилните турнири на Балканот. Јас како тренер сум задоволен од постигнатите резултати, како на домашен, така и на меѓународен план. Франшизата на боксерскиот клуб Универзалци нема да заврши тука. Не чекат екипното првенство на Македонија, не чека државното поединачно првенство, не чекат меѓународниот турнир Златен гонг и многу други меѓународни турнири, што се под календарот на АИБА, а боксерскиот клуб Универзалци ќе земе учество во нив. Јас сум Костадин Пешевски, во овој клуб сум повеќе од 3 години. Учествував на меѓународниот турнир на еден од подобрите, кој освоив првото место во категорија до 64 кила. Јас сум Кирил Пемаковски, заедно со нашиот тренер Васко Цубалевски. Тренираме напорно за новата сезона и за престојниот надпревар Рударска ракавица. Целта, како и стално, е да ги одбраниме боите на нашата држава, нашиот клуб, секако и општината, па како и стално да бидеме први и најдобри. Здраве, јас сум Марко Стојановски, најмладиот член во боксерскиот клуб Универзалци. Ние заедно со нашиот тренер Васко Цубалевски ги тренираме вештините на боксот. Оваа година ја започнува мојата натпреварувачка кариера и се надеваме на медали, титули и дипломи во нашите витрини. Вежбаме напорно, се надеваме на јаки тврди резултати, значи ќе влеземе многу јако како на домашен, така и на меѓународен план. Момците со многу љубов и посветеност ги учат вештините навлегувајќи во тајните на овој спорт. Тие велат спорт забава и рекреација во исто време. Со оваква напорна работа, успесите се неизбежни, а клубот ќе се збогатува со нови дипломи, медали и признанија.